Во Фокусот вечерва имаме две теми. Првата е поврзана со истрагата за трагичната несреќа на автобусот на Беса Транс во Бугарија. За новите сознанија и некои дилеми што се наметнаа досега, ќе видите интервју со државниот обвинител Љубомир Јовески. Вториот сегмент од емисијата е посветен на постизборната состојба во Бугарија, преговорите за формирање влада, тајминзите во тој процес и нивната поврзаност со евентуална деблокада на евроинтеграцискиот процес на Северна Македонија. Но датите 14 и 15 декември, дори и да успеем до тогава да има правителство в България, със сигурност Република Северна Македония едва ли ще е първото нещо, с което ще тръгнат да се занимават новите управляващи, тъй като предстои одобрение от парламента на бюджета за следващата година. Ќе остане во декември малку време. Треба да се види што значат пораките, затоа што и од бугарска страна, иако немаат влада, и претседателот Радев, и службениот министер Стоев, па дури нивниот амбасадор во Европската Унија Александров, говорат дека има потреба нешто конкретно да направи Република Македонија, краткорочно, а тоа што нема да се направи сега, долгорочно би нашло решение во преговарачката рамка.